2 milion euro apo 120 milion denar do të kushtoj rikonstruimi i salës universale të Shkupit, e cila tashmë 5 vjet është jashtë funksionit, ndërka që i pari i Shkupit Petre Shilegov, teksa shpalosi këtë informacion, e dha edhe idenë për një salë të re koncertesh në një lokacion tjetër. Novoj Čekor se odlučivme posle širokata podrška koja što javnost ja dade za idejata da se sočuva univerzalnata sala vo postojnata forma, na postojnata lokacija, što pak ne znači дека сме се откажали од идејата за нова концертна сала со придружни конгресни капацитети на друга соодветна локација, а согласно потребните стандарди за непречена организација на големи културни настани и друг вид на настани во нашиот град. Për Shilegovin, projektet e qeverisë kaluar për rinovimin e salës universale janë të papranueshme, të shtrenjta dhe të papërshtatshme. На јавности е познато дека за реконструкцијата на универзална сала постоја неколку несоодветни проекти, кои што беа изработени од предходните градски администрации, кои што беа и прескапи за изведба, од друга страна не ги задоволуваа потребните просторни капацитети. Е министре е културës Ирена Стефоска, për салën e концертеве до të донте të збатоје и проекти ашту чуај турвез и ВМРО ДПМНС. Правиме големи напори, работиме на буџетот за следната година да отпочне градењето на новата концертна сала, за која веќе постои проект. Вие сте сите добро информирани. И благодарам. Кој проект? Постоечкиот. О кој или пошто има поише проекти во градот? Значи, ако мене ме прашате, јајцето. Еве зашто да не, тоа е работен проект, подготвен е, но исто така разгледуваме и други можности. Kreu i Shkupit Petre Shilegov vlerëson se sala e re duhet të ndërtohet në vendin e oranxherive të ndërmarrjes publike, parqe dhe gjelbrime. Sipas tij, rikonstruimi i salës aktuale universale do të duhej të përfundonte në vitin e ardhshëm, kur edhe pritet të realizohen koncertet e para për publikun.